Републиканскиот кандидат Доналд Трамп може да стане првиот американски председател кој никогаш претходно не бил на избрана функција или на друга висока функција во владата или во армијата. Ако тој ја освои Белата куќа, ќе стане првиот бизнисмен милиардер во Америка што ќе стане председател и ќе ги следи стапките на други магнати низ светот кои исто така скокнаа во политиката. Американците избирале председатели со искуство во бизнисот и во минатото. Џорџ Буш на пример беше начело на нафтена компанија, а Херберт Хувер беше извршен директор во рударството. Меѓутоа, сите овие председатели влегоа во политика уште пред да се кандидираат за невисоката функција на државата. Еве еден поглед врз некои од милиардерите кои што преминаат директно од бизнисот во политиката. Силвио Берлускони беше главен лик на италијанската политика две децении, но неговото време во кабинетот често беше поврзувано со скандали. Трамп го споредувале со дрскиот Берлускони повеќе од било кој друг светски лидер. И двајцата се контроверзни и сакаат да се фалат со нивниот раскошен начин на живење. И двајцата кариерата ја започнуваат во областа на недвижниот имот, но нивната репутација ја изградија во светот на медиумите. Берлускони стана синоним за скандали. Беше осуден за бројни кривични дела, вклучувајќи даночни измами и сексуални односи со малолетна проститутка, иако второто осудување беше поништено од апелациониот суд. Транзицијата на Петро Порошенко од бизнисмен до политички лидер има предупредувачки знаци за финансиската инина на Трамп, бидејќи нето вредноста на богатството на украинскиот лидер по преземањето на функцијата значително се намали. Познат по името кралот на чоколадото, Порошенко го направи своето богатство во кондиторската индустрија. Сега тој е клучен западен партнер во обидот за решавање на жестокиот судир помеѓу Украина и Русија. Порошенко беше избран за председател во 2014 година по соборувањето на украинскиот проруски лидер Виктор Јанукович. Бизнисменот милиардер се постави како пријател на Европа и на САД. Редовно зборува и се среќава со председателот Барак Обама и подпредседателот Џо Бајден. Поранешниот тајландски премиер Таксин Шинаватра беше соборен со пуч во 2006 година. За време на неговиот мандат влечеше поддршка од посиромашните гласачи кои го поддржаа во неговите популистички програми. Неговото богатство придонесе за неговата политичка пропаст. Тој се соочи со обвинение за корупција, откако неговото семејство продаде компанија за 1,9 милиарди долари за да избегнат плаќање на данок на продажба, што резултираше со година политички немири во Тајланд и заврши со пуч. Иако е во екзил неколку години, тој останува вклучен во државната политика. Предходно оваа година, тој го искажа својот став за американските избори, изјавувајќи дека постојат некои сличности меѓу него и Трамп. Според Шинаватра, кога успешни бизнисмени доаѓаат во политиката, тие им даваат свеж воздух на политичките кампањи. Чиле имаше солиден економски раст во текот на 4-годишниот мандат на Себастијан Пиньера, но самиот председател беше непопуларен. Тој имаше акции во најголемата државна авиокомпанија, телевизиска станица и популарниот фудбалски тим Коло-Коло. Свртувајќи се кон политиката, Пиньера имаше кампања во приватниот сектор и стана првиот конзервативец кој го водеше Чиле откако заврши војната власт во 1990 година. Меѓутоа, неговото председателство започна со несреќен почеток. Голем земјотрес ја спречи неговата инаугурација во 2010 година. Уставот на Чили им забранува на председателите два последователни мандата, па Пиньера има право да се кандидира повторно дури во 2018 година. Интересно е тоа што Пиньера минатата есен изјави дека републиканецот Трамп ќе биде лидер кој ќе разделува и дека неговиот избор ќе биде трагедија.